Kako bi ću na naše tave? Sjetno da večeram, mlado pile pečeno. Sjetno da večeram, zagrljeno ove mori. A ne znam, mi ga imali se javno pizdo. Kako bi ću na naše tave? Sjetno da večeram, mlado pile pečeno. Sjetno da večeram, magdeno mome mori, sam ne sejem. Ne ozam. Me fati goreštiš. Ne ozam. Imam za kartičke. Ale. Nije li ti na vam, nije na vam. Nije na vam. Aj. A, ja ne možem da odam. Go nema. E, a utrovo go sednav, mu zboruo, mu kažuav kako treba, kako ne treba, ova treba, ona ne treba. Ama ne mu vlegovao glava, popusto. Ne, ne. Majko? Da. Tatko, nemoj da mi se lutite i loša misla za mene da imate, ama jas ne možem povek, da go trpam. Ne možem, a i ne sakam. Сакам само да си ги соберам работите и да се вратам ке мајка ми, ке татко ми. Леле, леле, керко, немој, немој, срамота. И за тебе, и за нас срамота, леле. Немој, керко, што ке правиш после, ајде, кажи ми. Кажи ми, кој ке те земе од втора рака, а? Ке најдам некој вдовец, или некој, било кој. Само да не е ваков како мојот. Уф, леле. Кај се најдоа, бе? Кај се најдоа? Сите лоши работи кај него. Кај се најдоа? Се најдоа, не се најдоа. Него најдоа тие. Тој ги најде внатре, во себе. Да пие. Да игра комар. Да оди по туги жени. Еден ден едното, другиот ден другото, третиот ден третото. Да, секој ден помалку од се, а работа ниту малку. Е. Добро што правевте. Што гледавте дури растеше и зошто ништо не сте го научиле? Тоа е виновен. Татко му го разгали. Та го има разгалено. Та го има разгалено. Е, сега гледам дека и двајцата убава работа се завршила. Јас само кажав. Јас ке си одам ако не направите нешто за да му дојде умот и да се задомајкине. Леле, немој, керко. Немој, керко. Почекај уште малку, не брзај, немој. Кај поминало толку, почекај уште малку. Почекај, почекај. Јас ти ветувам, еве, ќе се помачам, ќе разговарам со него, да го разубедам, да го опаметам. Ако не бидува тогаш, никој не ти стои на патот. Ајде, ке почекам. Белкем, ке видам нешто што не сум видела. Цвето, Цвето, пиле моје шарено, окапав пред врата додека ми отвориш да те видам. И како не, ти тропна, јас ти отворив. Ама сред бел ден не чекав да те видам. Не може. И до сега на вечер ми доаѓаш. Не можам, мори Цвето, не можам да додржам вечер да дојди, сакам и денски да те видам. Пијан си, затоа си заборавил дали е дење или ноќе. Сум ти кажала пијан да не ми доаѓаш. Пијан сум. Пијам сум, Цвето, ама пијан од љубов по тебе сум, Цвето. Кога си пијан да си одиш кај жена ти. Ако таа те трпи ваков, не изи на работа. Јас ваков не те сакам. А ова, ваков ме сакаш? Е, неа ја сакам. А ти дојди кога ќе се отрезниш. Добро, бе. Абе, ти мислиш да бидеш домакин
Да бидеш човек или не мислиш, а? На сите срамове што ги јадевме, сакаш уште еден срам да јадеме? М? Добро бе, луѓа. Какви срамо јас ви правам? Леле, ти будала си? Или будала се правиш? Или мислиш дека ние сме будали? Какви срамо и како прв пат да сме седнале овде на масата? Кој знае колку пати сме седнале ова истова да го зборуваме? Какви срамови? Сите срамови што ни ги донесе, такви срамови! Леле, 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 леле! Добро, ке ти се дотера ли умот некогаш? Ајде, кажи ми, ке го дотераш ли умот некогаш? М? Какви срамови ќе има? Е! А? Ајде, еве, праше ја невестата. Е! Таа ке ти каже. Сака кај татко и да си оди. Истина. Оти? Оти не знам што барам јас овде. Ете затоа. Јас мислев сум се омажила, ама кога гледам дома, маш немам. А ако си дома, лежиш пијан и не знаеш дека си дома. Кога одиш да ги трошиш парите од татко ти на комар, пак не си дома. А и за она, по-добро да не зборувам. Е, доста е за денеска. Ај! Ја сега ќе си одам, а вие мислете што ќе ми кажете утре. Ле. Денес ми е ден за комар, а ве ти ме чека. Седи! Немој да мислиш, не! Седи не. Тука! Седи! Размисли, убо, сумо, шо прешо ти да знаеш, лошо ке те снајде. Сите, на сите лошо не преш, ама себе си најлошо. На кого му зборуваш? Стока да е, па ке разбереш. А? Стока што е, стока ќе кеш застани, па му сам ке те послуша, ке те разбере. Ова е бетер од стока. Абе, абе, вие, вистина претеравте, е? Ај... Е, ќе си одам сега. Ќе си одам. Не му иди умот. Не. Не, не бе, ние джабе му зборуваме. Джабе му кажуваме, ова направи, она направи, ова не бива, тоа не бива. Не му влегува не, ништо во на кого да зборуваш, како на дрво да зборуваш? Само имам јас нешто друго на ум. А? Да. Јас... Јас знам што треба да направам. А? Ако тоа не му го дотера умот, тогаш ќе кренам раце од него. Ајде, ве шо чекаш? А, така. Е. Е. Не. Не играм поќеш. Ќе си одам дома. Па не ми оди карта од рака денеш. Абе, како така ќе си одиш, бе? Прво треба да платиш. Ќе платам, бе. Ќе платам. Еве, утре, која ќе играме, па ќе ти платам, а може и ќе си и вратам. Абе, ти, пријателе, Галиба, денеска ја измеша работата. Ние, колко шо знаеме, до сега, додека игравме, комар ти не пиеше, ама денеска дојде така малку, затоа не ти оди. Ако, бре, ако, ако, пак поднапише, па пак да дојдиш. Поголем ќе ни биде ќарот. Што ти е, бе, ти, бе? Шо зборува, бе, ти? Еве, ти реков, утре ќе се вратам и не да ви платам, ќе ви надплатам. Ема, пред да дојдиш, фрли неко ракија. Не, не, ај ти прво да одиш дома, да си го видиш татка си. Шо зборуваш ти, бе? Татко ми. И татко ми не е мало дете да го гледам, нека праи шо си сака и ај... Ај глеј си масата тука. Ти, бре, од кога не си бил дома? Одиш сад дека е она... Како ја вика, бе? Цвета. А, Цвета. Цело место знае, сад е ти не знаеш. Татко ти е легнат на смртна постела, бре, болен ја. Абе, шо зборува, бе? Вистина? Вистина е, пријател, вистина е. Абе, Боже, Господе, бе. Ах, како бе така, бе? Е, како така? Ајде, оди, побрзо е дома. Може татко ти полесно ќе испусти душата која ќе те види. Доста, бе. Ај, ај, пријател, че да си доиграме ние.
Ajde, dede. Ajde, seći. Od kaj te ne ide ova boleština, bre, tatko? Ah, ne, sinko, od kada me našlo? Sve se obiralo, sve se obiralo, sve se obiralo i na kraju odpukna. I sega, što da pravime sega, da barame lekari, bajači? Ave, sinko, moja ta se videla sega, ne sakam da baraš ni lekari, ni bajači, ni bilkari. Samo jedno sakam da te pomolam sega. Vaka na smrtna postela, jedno sakam da napraviš za mene. Dobro, tatko, kaži što treba da napravam i ću ovo napravam. E, sinko, sakam da odiš i da baraš, da uznaješ ko je najgolem pijanic, ko je najgolem kockar i ko je najgolem ženkar. Sakam 3 dana da odiš i koga će uznaješ, sakam ti da videš pogolem od njih. Da li me razbiraš svega što sakam da ti kažem? Dobro, tatko. Ako toa sakaš da go napravam, ti go napravam. Toa, sinko, da go napraviš. Dobro. Ajde, odi. Odem. Ovako, ne mogu dotera umo, togaš, navistina, će krenam vrace od njega. Ja na kija konja, ja laže. Ajde, be, napiše. Neću, be, neću. Abe, jednakoliko za crveco taka, da izleze. Abe, neću. More, dite. Душата е бабча. Тривала да се вади, бе. Реков нечу. Шишко! Ева си! Дой, Шишко, дой, бе. Дове си, кое на ракет. Абе, нечу, абе, бе, ти мапни се, нечум, реков. Абе, не мопни се, бе. Абе, не мопни ти, ако не хеш за нас. За нас, донеси. Оди, донеси за ни. Опни една за тебе, ајде. Јас нечум, ви кажам. Нечум, сум дал збор и ќе додржам. Шо? Три дена, само 3 дена. Чекай, бе, приятеле, абе, кум, куму си му дал збор, а? На жена ти ли? На жена ми, на татко ми. Татко ми е мртов 12 години, на татко ти да не му дал збор. Не, бе, татко ми остави, мајка ми па после... Доста, бе, доста! Не сум дошол јас овде вам да ве слушам и да пијам. Дојдов, ако знаете да ми кажете. Кој е најголемиот пијаница во место? Ај ти не чуму ти е пијаница која не пие. Тебе ич да не ти е гајле мене чуму ми е пијаница. Ако знаеш, кажи ми, ја знам дека ги имам многу пијаници, ама сакам да знам кој е најголемиот пијаница. Е, шо, шо, ти не знаеш? И ако знам вас, ќе ве праша. Не знам, не знам. Ја ние ќе ти кажеме. Ја на кија која. Полека, бе, каде, бе, полека, бе, ајде. Стој, стој. Ајде, е. Туј шо го бараш, ево. Абе, пијаници једни, бе. Абе, јас го барам најголемиот пијаница, а овој овде го немам до сега видено ни туендаш да се напија. Еми, не си го видел да се напије, оти... Се испил. Нема веќе, ништо скршена парах не. И затоа сега цело време вака се моли милостина бара, за да може пак да се напије. Ај сега да одиме в Мејана, ние? Не, бе, не. Шишко ќе донесе уште по една. Нечум, бе, пријатели, ај вие одете, а јас си имам некоја друга работа, одете и чекайте. Море,
mare limon ta bie. Ai, meu, si de... Veni ne goterame, si cui den da bie. Ne. Umile, mă! Oh, ete, go dočekavme. Ajde, sednuvaj. Čekaj. A, gledam, deneska ne si go izmešal denot so rakijata i so komari gledi. Sednuvaj, ajde. Ke sednam. Ke sednam, ama denes nema da igram. Imam zbor dadeno i sakam da go držam. A, prijatelje, ne ugovaš ako preš. Ами ние знаеш од кога те чекаме, бре? Денот така ни отиде, ба дијала. Е, слушай, пријателе, убаво е тоа што си го дал зборот тамо и овде имаш нешто за давање, од минатиот пат. Ајде, ајде да играме или да вратиш, или да платиш. Абе, јас реков дека нема да играм. А колку за платјањето... ќе ја платам. И што, саде за ова дојде? Ајде, ајде, заврти ме по една мајка му стара, ајде, ајде. Не, не, ајде. не сега. Завртење ќе завртиме, ама не сега. Сега сакам нешто да ве прашам. Без друго, постари сте и ќе знаете да ми кажете. Знаете дека татко ми е на смртна постела. И ми кажа да узнам кој е најголемиот комарџија во местово. Ако веќе играм, да бидам поарен и од него. Ако не сум поарен од него, иш да не седнувам да играм кумар. Тоа ли сакаш да го дознаеш, бе? Навистина, тоа сакаш да го дознаеш? Арно, оди, арно. Ајде, дојди со мене, ќе ти го покажам човекот. Ајде, стани да ти го покажам човекот. Има што да видиш. Така, така. Ајде. А, чекайте, бе, чекайте, ќе дојдам јас, што ќе правам овде сам. Чекај, земи ги овие, земи ги овие. А? Овие си ги забори. Дай ми ги, дай ми ги. А? Чекайте! Го гледаш човекот? Го гледам. Е. Тој ти беше најголемиот комарџија. Абе, го гледам. Ама и не ми е прв пат да го видам. Бога ми овој во многу работи бил најголеми прв. Така беше, така. Ама еден убав ден го начекале, се му собрале и човекот се пропи. Тука да те прашам нешто, бе. Ој, татко ти, шо му текло да се распрашува за овие работи? Па тој ова го знае, зашто самиот не ти кажал, а? Без друго, многу години ме учеш, ама мене лейкава не ми фаќала и сакал се ова сам да го видам. Колку, пријатели, ај вие одете, а јас ќе дојдам. А? Имам уште една работа да заваша. Така велиш? Добро. Ај, ќе те чекаме. Ќе те чекаме, ај. Немај гај. Ај, ај. Слушај. Па, ќе го Саканиот. Чекај да те видам. А, не си пијан денеска. Ајде, влези, може. Може. Не, не, не. Многу сакам да влезам, море Цвето, ама не можам. Имам збор дадено дека три дена нема грев да направам и... Еве, денес е третиот ден. Ако е здравје, утре ќе се видиме. Те слушам, ама право да ти кажам, ништо не те разбирам. Татко ми. Татко ми легнал на... Не, ај друг пат за тоа ќе ти кажам. Види, мислев една работа, мислев кого да го прашам за тоа и најсетне решив дека тебе треба да те прашам. Кажи ми,
Da li znaješ ti ko je najgolemio dženkar u mesto? Mi znam kako nisam znala, majka mi ima kažuvano za nego. Site najubavi raboti to i gima podarano. Za kukijata, za doma, za obleki, site najubavi raboti. A ko je to i kade? I kako da ti kažem, si go videl, sigurno go znaješ. Sidi pokraj patot kaj crkva, ta jedan partalaf isušen. Go znam. Go znam, sam go videl mnogo pati, ama ne znaješ ni ko je, ni... pa kako ke znaješ, nemaš vreme od meja, ni od komar, od... Ajde ke blizeš? Ne. Si imam jedna rabota i... Drug pat. Aj su zdravi. Ке ми дојдеш ти пак, ке ми дојдеш. Како си тата? Поарен ли си? Аве, синко, не ме прашувај мене како сум. Туку ти кажи како си. Еве, три дена помина. Па кажи ми, дали си достоја на зборот што ми го даде? За да можам полесно душа да испуштам. Си достоев на зборот, татко. Еве, веќе три дена ниту капка сум се напил, ниту комар сум играл, ниту сум бил кај она. А она другото, бе, синко, а? За она другото сакам да знам. Знам. Знам што ме прашуваш. Го научив тоа што сакаше да го научам. Бев кај тој човек што го правил истото што го правев јас. И видов што ќе биде со мене ако не престанам да го правам ова што го правам. Синко, ја знаев о ти она ја што ти го кажува, моите поуки. Нема да ги разбереш, па затоа оставив самиот да видиш. И сега кажи ми, ќе се откажеш ли од овие занаети? Татко, збор ти давам дека ќе се откажам од тие занаети. Од денес ќе станам човек и домаќин. О, сега ми дојде срцето на место, душата ми дојде на место. Ајде, синко, оди викни ја мајка ти. А потоа оди кај невестата и кажи од има маш сега, да не си оди. Абре, татко, нема да ми веруваш, ама од кога ја научив оваа твоја поука, и срамот се врати кај мене. Не знам како ќе ми излезам пред очите. Оди. Оди, синко, побарај прошка. Не ми се верува дека оваа твоја поука фати место. А? Каже, нели мене не ми се верува, но ете. Ете на вистина. Виде стина на вистина. Да, виде кај греши. Ти уште сакаш да бидеш со умрените или ќе се вратиш од нив? А не, ќе полежам уште малку. За да не види оти го лажевме, а сетне така, ќе полека ќе оздравам и ќе станам. Така. Полежи. Полежи си, домакине. Не е мала работа. Да го вратиш синот од изгубениот пат. Да го вратиш на вистинскиот пат. Вистина било.